Не знам дали се должи тоа на вашиот талент за учење јазици или на поминатото време што посветивте на учењето на македонски јазик, но гледам дека многу добро зборувате. За колку време го совладавте? Па учев 2 години официјално, а после мислам дека тоа е благодарност на моите другарки кои што постојано ми помагаат, иако студираат на машински факултет, на пример, ама ги барам оти немав помош професионална, па ја барав насекаде и ја добив. И тоа е нешто што ме привлекува многу во Македонија, затоа што секогаш многу убаво се чувствувам и секогаш ќе најдам и помош, и другари, и Со што си заминуваш од овогодишниот семинар? Што е тоа што ќе си го однесеш со тебе во Хрватска? Па ова година добив прв пат можност да учествувам на овој семинар и мислам дека тоа за мене беше многу убаво искуство и се надевам и поттик за многу убави мои проекти, затоа што имав можност да слушам за многу убави реализирани и замислени проекти кои што сѐ уште не се реализирани и мислам дека ќе ме инспирира за нешто.